Благодарам, Джабир. Почитување најпрвин за организаторите, за моите соговорници, ваша екселенцијо, почитувани присутни и медиуми. Значи, јас ќе почнам од крајот. Во име на дом, сметам дека резултатот на овие избори ќе биде позитивен, позитивен во смисла на промени демократски во Македонија. Меѓутоа, тоа нема да биде она што повеќето демократски ориентирани граѓани во Македонија го посакуваат. И јас би рекла, ова ќе биде прва фаза од демократизацијата на Македонија. Оние податоците за имињата за кои што се тврдеше дека се спорни гласа, значи тоа беше таа формулација употребена официјално, и утврдивме дека првиот пат на првата проверка од 87.000 посетени семејства, ниеден од нашиот список не беше третиран или избришан, не беше внесен во тие 87.000 за проверка. А вториот пат забележавме дека има тројца, три имиња, кои што беа на списокот за проверка. Меѓутоа, не успеавме да дознаеме и да видиме дали се тие и избришани во тие избришаните кои дефинитивно не постојат, затоа што не може човек да живее на улица нула, број нула. Иако во околината има ниви и ништо друго, значи тој човек не е човек, туку тоа е фантомско име, тоа е тој така наречен фантомски гласач. Значи, ние ќе продолжиме и понатаму да ги следиме овие работи и мислам дека ќе биде потребна специјална обука за наблюдувачите на изборите, бидејќи сега имаме уникатна можност за прв пат на едни избори сите политички партии да имаат достапност до избирачкиот список. И практично тоа ќе биде одлична можност да може да се следи кој гласа и како гласа, и кога ќе се види дека доаѓа некој човек со име на адреса нула, број нула, и се представува вака или онака, дефинитивно ќе треба да се реагира и тој човек да се отстрани, а добро и навреме да се објави од во договор со сите сериозни политички субјекти што учествуваат на овие избори, дека тоа ќе се прави и ќе се санкционира, и дека во самиот процес ќе треба да се стопира можноста за такво гласање. Овде ќе има проблеми, веројатно Александар може подетално да ги објасни тие работи, меѓутоа укажувам значи на единствената можност која што сега ни стои на располагање при еден несовршен избирачки список. Но сепак дом го поддржа процесот на договарање за закажување избори последниот пат, затоа што кажавме многу прецизно дека се постигнати минимални услови за пристојни избори. Мислам дека беше сосем јасно тоа. И во однос на резултатот, не очекувам спектакуларни промени. Затоа реков, ова ќе биде прва фаза на демократизацијата на Македонија. Затоа што опозицијата, опозиционите граѓани, иако се во огромно мнозинство, што го покажуваат сите анкети во изминативе месеци, посебно во оваа година, да подсетам само дека на анкетата на Ири 64% од граѓаните беа опозиционо настроени. На последни одредени анкети, кога ги гледате вкрстените прашања, тој број е зголемен и накај 70%. Меѓутоа, опозиционите гласови ќе бидат разбиени поради тоа што покрај една опозициона најголема коалиција, која што ја предводи СДСМ, постојат и други коалиции и партии. Да се разбереме, сосем е легитимно на политичките субјекти да одлучат како ќе настапуваат и зошто така ќе настапуваат. Меѓутоа, ја објаснувам ситуацијата зошто ќе бидат опозиционите гласови поделени и зошто не очекувам многу голема разлика помеѓу најголемите фаворити, најголемите коалиции на овие избори. Со ова не сакам никого да демотивирам и да дестимулирам, напротив, само да знаеме како гласаме и да ги охрабрам сите граѓани кои не се задоволни од начинот на работа на постоечково владино мнозинство, да си гласаат опозиционно. Најважно е да се гласа опозиционно, да не се влезе во замките повторно да се гласа за партија од власт,
koja što definitivno bilo koja bi trebalo da se kazni, posjeto ona što beše slušnato pred 2 godini so bombite, koji što je počna razrešnicata na krizata koja što tlela i koja što dovede do jedan klimaks. I samo ke završam so toa deka dom kako partija se podgotvuvaše po izlegovanjeto od koalicijata za samostojen настап и имаме голем ентузијазам меѓу членството за таа цел. Меѓутоа се откажавме од таа намера и влеговме во коалицијата опозициона што ја предводи СДСМ заедно со други партнери со различни идеолошки определби поради неколку причини. Прво затоа што сметаме дека треба да постои една опозициона група која што силно ќе предводи и која што ќе освои доволно голем број гласови за да може да добие мандат за формирање влада. Второ, затоа што СДСМ како партија која што канеше за коалицирање, вети и во лични разговори, но јавно, дека ќе обезбеди во случај на формирање влада една изборна единица со отворени листи, што е заложба на дом, ја имаме формално напишано уште 2010 година во нашата програма. И трето, затоа што во преговорите за исполнување на програмските заложби во случај на формирање влада беа прифатени нашите 5 зелени приоритети. Тоа се една сериозна заштита на животната средина, пакет закони во урбанизмот за да се стави стоп веќе на урбаната мафија, понатаму една сериозна децентрализација на буџетите по локални единици, за да бидат посамостојни општините и да се обезбеди рамномерен регионален развој и дескопјанизација на земјата која што е погубна. Таа значи и бетон, и немање воздух, и немање нормално функционирање воопшто на градот и на државата. Четврти приоритет, тоа ни е секако зелената економија и зелените работни места, еден поинаков концепт на водење на бизниси кои што не ја оштетуваат животната средина и конечно, не на крај, но спомнато за да се нагласи, родовата равноправност, еднаквите можности и недискриминацијата како принципи на зелените, за кои што во многу сфери сме направиле пробив и ќе продолжиме и понатаму така. Благодарам.